Денеска во библиотеката Искра авторот за деца Стојан Тарапуза одржа литературна средба со ученици од Основното училиште Раде Кратовче, на која, покрај читањето на неговата литература, тој ги промовираше и новите две книги за деца, Овошје и зеленчук, стихови и Боенка за деца. Поентата или пораката е тоа децата да јадат здрава храна. Повеќе зеленчук, повеќе овоштие, нели, за да бидат поздрави. Тие имаат и образовна и воспитна цел. И го насочуваат детето уште од малечко да преку очите и ушите да доаѓа до проблемите, прашањата што му ги поставува животот. Тие не знаат да читат, тие се за градинките. Меѓутоа, знаат да ги гледат сликите, да уживаат во нив, особено ако се во уметничка смисла дозреани, нели, уште повеќе му значат на детето. Со учениците од Основното училиште Раде Кратовче средба оствари и илустраторката на литература за деца и графички ликовен уредник на списанието за деца Другарче, Натали Николовска.